Здраво, драги лавови! Да видиме што ви носи вам јули. Во љубовните врски, вашата врска гори со страст. Картите на силата и витезот чаши носат храброст и романтика. Но внимавајте на чувството на занемарување, гледам петка парички. Ако сте сингл, вашиот иден партнер веројатно ќе биде самоуверен и харизматичен, а ќе го сретнете на креативни и друштвени настани. Како да привлечете љубов? Бидете смели и автентични, ентузијазмот е магнет. Кариера. Ве очекуваат лидерски улоги или креативни работни места. Сонцето вели дека се можни финансиски награди ако го преземете кормилото и блеснете. За да ја разубавите тековната работа, вклучете се во проекти каде можете да раководите или да бидете во фокусот. Во однос на личниот развој, што ве блокира? Стравот од ранливост и потребата од одобрување. Побарајте ментори кои ја поттикнуваат самодовербата и љубовта кон себе. Во однос на семејството, простете ако конфликтите се настанати заради гордост и забележете ако некој се чувствува засенет. Прославувањето на заедничките успеси ќе ви донесе радост. Во однос на парите, ако работите забават, размислете креативно и воведете промени. Големи добивки се можни во јули преку смели потези. Во однос на енергијата, што ве цеди? Претераното угодување на другите. Поставете граници и грижете се повеќе за себе. Радосни, креативни активности ви ја подигнуваат енергијата. Ве очекува значајна одлука, тргнете смело, картите ја поддржуваат вашата самодоверба.